Почнувам со цртање со обичен фломастер на бели платнени патики. Една серија од 20 која што се распродава за 24 сати, уште една серија од 20 која што се продава за 12 часа и уште една серија од 20 која што се распродава за 1 час, која што ми покажува дека веројатно во мојата пасија би можела да лежи потенцијална бизнес идеја која што еве до денес ја градам и развивам. Патот беше долг, не беше едноставен, но денеска можам да кажам дека наш пар копачки имаат Кристијано Роналдо, Роберт Левандовски, Обамејанг, Ковачич, Матео Ковачич, Хенрик Микитаријан и многу-многу други познати фудбалери, не само во Европа, туку и целиот свет. Не треба да ги заборавиме кошаркарите, како е Леброн Джеймс, Ален Айверсон, Двејн Вејд. Нашата главна сила е тоа што ESQDAD.OT е воден од тим на професионални дизајнери кои што го работат ова на дневна основа и кои што може да испорачаат производ кој што е и естетски издржан, но и траен благодарение на нашите патентирани бои кои што ги користиме во процесот. Секој проект вклучува до 80 часа работа, но секако доколку е потребно, ние даваме дополнителен ефорт. Некои дизајни, како например патики што имаме работено за LeBron James, биле работени повеќе од 300 часа. Значи, зависи од комплексноста на дизајнот и од тоа колку елементи има самата патика, па и од големината на патиката. Знаете, кошаркарите имаат поголеми нозе, па секоја што трае подолго.